По седумнеделните велигденски пости следува најголемиот христијански празник, Христово воскресение, Велигден. Велигден е празник над празниците, центарот на православната вера. Со доаѓањето на Велигден се празнува победата на животот над смртта, а црвеното јајце е основен и вообичаен символ за Велигден. Денот Велигден, самиот збор кај нас е прекрасен и укажува на тоа велик, кој што има црковнословенско потекло и ден, дека е навистина голем ден. Има различни називи во јазиците. Грците го нарекуваат Пасха, Русите го нарекуваат Воскресение, Србите го нарекуваат Васкрс. Ние имаме така еден преубав збор македонски, тоа е Велигден. Во овој ден Господ Исус Христос, откако три дена пребило во гробо, значи петокот, денот на неговото симнување на крст и погребение, се смета како ден први, саботата како ден втори и утрото рано недела како ден трети, кога жените мироносици дошле да го украсат неговото тело со мириси и кога влегле во гробот, вратата гробна била отворена, погребалните платна завиткани на страна и гробот бил празен, а ангелот им вели на жените: „Зошто го барате живиот меѓу мртвите? Христос воскресна, а не е овде.“ И воскресението е навистина најсуштествениот настан во историјата на човекот. Ако смртта беше најголем непријател на човечкиот род, тогаш Христос со своето воскресение ја порази смртта, бидејќи и душите по смртта одат во блаженството Божјо, оние кои што биле во заедница со Христа, а исто така и после, во денот на сеопштото воскресение, кога Христос пак ќе дојде, ќе воскреснат сите упокоени. На Велигден се поздравуваме со поздравот „Христос воскресе“, а возвраќаме со поздравот „Навистина воскресна“. Овие поздрави се протегаат се до Спасовден, и тоа е период на славење. Првата седмица по Велигден до томината недела пак е наречена Светла седмица.